Започна пробивањето на новата улица која ќе ги поврзува улиците Мирче Ацев и Тодор Коларов, кои водат до новата зграда на клиничката болница и Средното медицинско училиште Јане Сандански во Штип. Градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов на денешната пресконференција рече дека станува збор за нова поширока улица. Потребата од нејзината изградба е поради големата фреквенција на возила околу Штипската клиничка болница. Ова е една комплетно нова траса, која верувам дека ќе го намали постоечкиот сообраќаен метеж на овие претходно наведени улици и ќе овозможи побрз пристап до Средното медицинско училиште и до новата клиничка болница, а имајќи во предвид дека проектот на Владата на Република Македонија е во непосредна близина до Средното медицинско училиште и до зградата на новата клиничка болница, да има студентски дом и факултет за медицина, верувам дека оваа траса и оваа сообраќајница перспективно ќе биде користена и ќе користи во пристапноста до сите објекти кои наоколу се наоѓаат и перспективно ќе бидат изградени. Јорданов потенцираше дека општината паралелно работи и на нови инфраструктурни проекти, меѓу кои е и новата обиколница од населбите Железничка и Пребег кон Мерите и викенд населбата Плуждино, а на оваа траса ќе има и нов мост на реката Брегалница. Нова обиколница со нов мост на реката Брегалница е предвидено да се изгради меѓу штипските населби Баби и Балканска. Општина Штип паралелно работи на нови инфраструктури, на нови улици, сообраќајници, кои досега не биле истрасирани. Една таква е сообраќајница, обиколницата која ги поврзува населбите Пребег, Железничка и Плуждино, но и уште една сообраќајница и обиколница со нов мост на река Брегалница е предвидено да се изгради помеѓу населбите Баби и населбата Македонка Балканска. Со нов мост на река Брегалница, кој што исто така значително ќе го подобри движењето на возилата, комуникацијата помеѓу граѓаните и движењето на жителите на неколку околни населби. Ова се капитални проекти кои верувам ќе го променат Штип визуелно и функционално. Новите капитални проекти Јорданов е дециден дека ќе го променат Штип визуелно и функционално. Посака динамиката на градба да биде забрзана за час и ден побргу, за да проектите бидат ставени целосно во функција.